Овде каме поканија ова седели и размислувале кога да викнат, ми требало хардкор скопјанец. И некој рекол Мирко Попов, и јас сум дефинитивно хардкор скопјанец, пошто за мене Скопје е... Како се викам? Диагноза. Скопје е за мене диагноза, но ако искочите да прашетате низ улиците, низ центарот, а и низ Дебар Мало, ќе видите дека и за други луѓе Скопје е диагноза.